По повод 7 септември, денот на ослободувањето на град Кавадарци, Општина Кавадарци, локална самоуправа објавува конкурс за доделување на наградата 7 септември. Оваа награда, на градот Кавадарци, се доделува на физички и на правни лица како знак на признание на градот Кавадарци за остварување во стопанството, во науката, публицистиката, уметноста, културата, воспитанието и образованието, здравствената заштита, социјалната заштита, спортот и физичката култура, техничката култура, заштитата и унапредувањето на животната средина и природата, како и во други сегменти од животот, трудот и творештвото, што претставува посебен придонес за развојот на градот и за неговиот севкупен напредок и афирмација во Република Македонија и во светот. Наградата се доделува на ученици и на студенти. Наградата се доделува за творечки труд или континуирани успешни постигнувања во наставните и воннаставните активности, што претставува посебен придонес за напредокот и афирмацијата на градот Кавадарци. Наградата се доделува за остварувања во изминатиот период од една година, сметано од завршувањето на конкурсот, како и за подолг измерен временски период кој претставува заокружена творечка или континуирана работна целина. Освен тоа, наградата 7 септември се доделува на физички и на правни лица и се состои од диплома и плакета. Право за предлагање на кандидатите за оваа награда имаат правните и физичките лица. Предлогот на наградата треба да биде детално образложен, а за кандидатите и поединците да содржи и биографија. Кон предлогот за доделување на наградата за печатени дела и други изданија се приложуваат и два примерка од делото. Предлагачот е потребно да ги наведе својот полн назив, адресата и телефонскиот број.